Сум рекла дека нам ни треба нов устав. Замислете, за 30 години, 36 амандмани е непознат европски феномен. Лутање. Убаво вели еден мој колега, белгиски професор, дека секоја промена на уставот треба да е со рака што трепери од одговорност. И ние не менуваме во уставот тоа што треба да го смениме, бидејќи ние немаме добро изведена поделба на власта. Ние не менуваме во уставот тоа што во праксата се покажа дека не е во ред. Туку ние измислуваме уставни измени кои уште повеќе ни го комплицираат животот. Инаку, во право сте, единствена држава што има уставен суд, нема закон за уставен суд или уставен закон за уставен суд, меѓутоа двете институции, Судски совет и Совет на јавни обвинители, наместо гарантори на независност и самостојност, Ви истече времето. Маја, процедурално.